Пациентите кои имаат закажано посета на лекар на детска клиника „Иво Козле“ ќе мора да чекаат најмалку еден месец за да влезат на вратите во ординациите. Здравствените власти ова го одлучиле на Комисијата за заразни болести. Оставаат простор да разговараат дали треба да се откажат термините и во другите здравствени установи. Ова уследи по епидемијата која зема сѐ поголем замав, а ги однесе и првите три жртви. Од Министерството за здравство одлучуваат да го зголемат опфатот на имунизација и да дозволат и шестмесечните бемиња да примаат доза на вакцината МРП. И овие мерки што ги донесовме до сега се на некој начин дадоа задоволувачки резултати. Над 6000 деца се веќе вакцинирани. Искрено се надевам дека истата динамика ќе продолжи и понатаму, така да во следниот период ќе имаме што поголем број на вакцинирани деца и ќе потенцирам дека тоа е една од можностите да оваа епидемија заврши што побрзо. Министерот Филипче засега е оптимист за обемот на имунизација и смета дека ќе се достигне до потребните 95 одсто имунизирано население. Рече дека не смее да дозволи во иднина децата да не одат во градинка заради заразни болести за кои веќе постои вакцина.